Dve sledni sogovornički, Jelena Mihajlovska i Marija Petrovska. Jelena, dobro jutro. Dobro jutro. Jelena Mihajlovska i Marija Petrovska, dneska gi pokaniv da porazgovarame za ona što je jedan problem koji što vjerojatno vo javnosti ne je dobro poznat, a se raboti za cijela jedna niza od mladi ljudi koji što ima završeno semijni studiji na Filozofski fakultet vo Skopje, i verovatno i na drugi fakulteti, se po profesija semenolozi. Međutim, таа професија се уште не е официјално, би рекол, непризнаена, туку регистрирана како можност за вработување во разни институции во државата. Вие имате долги преписки со владата во последните неколку години. Гледав една петиција подпишана од стотина ваши колеги. Елена, може ли малку вовед за тоа за што станува збор всушност? Така, секако. Најнапред да ве поздравам вас и вашата емисија и да ви се заблагодарам за можноста на кратко еве да ја запознаваме јавноста и гледачите со нашата наука и дејност. Јас сум Елена Михайловска, студент на Институтот за семејни студии при Филозофскиот факултет во Скопје, па накратко да кажам што всушност представува овој институт. Нашиот институт е основан во 2014 година и во тек е седма генерација на студенти. Ни се ближи меѓународниот ден на семејството, тоа е 15 мај, па по тој повод би сакала да ги запознаам еве гледачите со науката за семејството, односно семенологијата. Во нашата земја оваа наука е релативно млада и на јавноста се уште не е добро позната, како што кажавте и вие. Меѓутоа, во светот семенологијата зазема широки размери, верувајте, семените советувалишта и центри се на секој чекор. Нашата наука спаѓа од доменот на обштествените науки, нашиот стручен профил е семеен советник или семенолог. Предвидени работни места каде што можеме ние да работиме се градинките, основните и средните училишта, како стручни соработници по семени односи во агенции и институции, стручни соработници во младенски центри, по домови за грижа на стари лица, центри за планирање на семејство, како матичари и слично. Па тоа е широк дијапазон на места. Ве препознава ли државата, обштеството како експерти, ве барат ли? Дали сте барани со својата експертиза? За жал не. За жал не. Вистина се работи за многу солидни студенти. Сите бевме со просек, првенци на генерација. Меѓутоа, каде и да не идеме, на кое министерство, на која институција, нас вратите ни се затворени. Добро, може ли да добијам малку и Марија Петровска да ја прашам и неа за нејзините искуства и за нејзиниот пристап кон целиот овој проблем? Добро утро. Марија, добро утро. Добро утро. Еден од најдобрите студенти, како е да се биде семенолог во држава која што се уште веројатно не име докрај јасно на луѓето што тоа всушност значи? Семенолог, како да се биде семенолог? Па добро е да се биде семенолог, но како лична сатисфакција, затоа што за жал во општеството наидуваме на проблеми, сите министерства, како што напомена мојата колешка Елена, сите институции ни ја затвараат вратата, никој нема некаков слуг за нас, ние веќе 3 години се трудиме да се пробиеме на пазарот на трудот како нова гранка, но тешко не иде. Со што вие всушност се занимавате? Ги разработувате семените односи од кој аспект? Социологија, психологија, право? Што е вашата примарна, да кажем, експертиза? Мултикултурен аспект. Мултикултурен. Значи, семејството го разгледувавме и го учевме од секој можен аспект. Предпоставам од ова што се вика gender studies, значи од студии за родовите до социјалните положби на семејството. Да, апсолутно се. Семејството е еден од најсилните фактори за социјализација во општеството. Всушност тоа е и првиот и најважен фактор за социјализација. Кога работите на проблемите кои што ги третирате, наоѓате ли многу проблеми во македонските семејства? Позицијата, формата во која што се организира, бројноста и така натаму. Со што се среќавате како проблем? Па, знаете како ние сме се почесто сведоци на како преку медиумите, преку на вести постојано се пласираат семејните проблеми, се пласираат проблемите во родителите, проблемите во децата, како децата се почесто се насочени кон интернетот, кон видеоигрите, дека тука некоја меѓугенерацијска дружба е занемарена. Сето тоа резултира со некаков проблем во општеството, затоа што знаете дека семејството е општествена гранка, единка, клетка на едно општество, па така
сите тоа развива многу сите, проблеми. Сите значи, дисфункции да стручни се... лица, извинете, кои што да. Се занимаваат со таа проблематика, тоа сме ние, но општеството некако не препознава. Затоа сакавме вака јавно да почнеме да го промовираме нашиот смер, да го промовираме кадарот семенолози, за да можеме некако да помогнеме во општеството. Одличен, да одличен ви идејата. Може ви да слушнам повторно Елена Михајловска, ние сме на еден телефон, па вие си го додавате, предпоставам. Елена, да. Вие сте во кореспонденција со државата. Гледам дека ми испративте материјал во кој има сигурно 20 на страници писма до владата, едно, друго, напред, назад и така натаму. Гледам дека владата го препознава вашиот, ја препознава вашата струка. Што точно сега се случува? Што очекувате понатаму да се случува од страна на државните органи? Да, па во моментот ни кажаа дека има некакви реформи и ни кажаа да причекаме. Ние постојано испраќаме писма, дали тоа тековни студенти кои што се на нашиот институт или оние кои што се веќе дипломирани. Постојано испраќаме писма, меѓутоа се некако се префрла топката од едно министерство на друго, причекајте, сега ќе биде, по неколку месеци ќе биде и ние никаков конкретен одговор не добиваме. Дури се случило да добиеме, а да, вие сте семејни студии, меѓутоа ве нема во системот, се уште не сте систематизирани, не можете да отпочнете со вашата работа и дејност. Јас се повеќе запознаена со оваа проблематика, разлика од мојата колешка. Значи, проблемот е следен, со кој ние сакаме да информираме јавноста, а со тоа се надеваме дека и институциите ќе слушнат, барем преку ваков начин за нас и за нашиот проблем, затоа што преку сите тие писма кои што ги спративме ние како поединици или како група семенолози, не наидовме на никаков одговор. Па така факултетот, филозофскиот факултет, испрати барања до министерствата и така исклучиво добивме некаков одговор од нив. Затоа што Законот за социјална заштита во главата 9 ги уредува сите битни прашања за вршење на дејност во установите за социјална заштита, односно кадрите кои што би можеле да се вработат во установите за социјална заштита се регулирани со членовите 194 и членот 197. Во членот 194, кој што вели дека стручни работи во установите за социјална заштита можат да вршат стручни работници со високо, вишо и средно образование. Марија, Марија... Не ги вклучува ни за профили во кои што е вклучен и семенолог. Така, Марија, бидејќи часот е 8 и бидејќи тоа ми е веќе време за вестите, ние ќе се видиме овдека во студиото еве и со вас двете или со може би уште некои од вашите колеги за да го продолжиме овој разговор, бидејќи вие мислам дека имате потреба од тоа да го артикулирате јавно својот проблем, а ние имаме потреба да малку го осветлиме тој проблем, бидејќи навистина гледам дека се работи за десетици луѓе со една стручност и експертиза која недостасува во општеството. Но сега тука би го завршиле разговорот. Благодарам на Елена Михајловска и на Марија Петровска, со кои десетина минути разговараме за проблемот на дипломираните семенолози и нивното место во општеството. Ќе ги видиме и во студиото, се надевам, во некоја скора иднина.